Од понеделник почнува трката за статус Бруцош. До 19 август вратите на Универзитетот Гоце Делчев ќе бидат отворени за нови студенти. Тие може да бираат помеѓу 100 студиски програми на 15 факултети и три академии. Се одржи околу 5000 студенти оваа година и тоа е бројка која е пак релативно комотна бројка во која може да го најдат својот интерес сите заинтересирани средношколци. Од странство бројките се секогаш лимитирани на 10% од вкупната квота на бројот на студентите и тие во минатите години беа во бројка некаде околу 150 студенти. Се надеваме дека и оваа година ќе биде таа бројка, во тој број би се однесувала бројката. Не очекуваме поголема бројка од 150 студенти. Од годинава првиот чекор кон студентскиот индекс бруцошите може да го направат по електронски пат, односно на новата платформа за е-пријавување. Тоа е една модерна платформа која се применува многу универзитети, европски и светски универзитети. Таа е прилагодена за потребите на нашите студенти, кај што студентите можат од било кој дел на Македонија, од било кое место да направат апликацијата и воопшто да не се појават у првиот налет, да кажеме, на универзитетот, него потоа при запишувањето да дојдат на универзитетот и да ги решат своите проблеми. Големи измени во студиските програми од годинава нема, освен на дел од академиите. Во оваа година нема нови студиски програми, иззев програмата за вајарство, која е нова програма на Ликовната академија и таа е единствено нова програма, додека другите програми се сите постојни програми што досега постоеа на универзитетот. Филмската академија од оваа година ќе запишува само студенти по завршена класа. Оваа година нема да запишува студенти Филмската академија, бидејќи ќе заврши една од класите, кога ќе заврши една од класите, ќе запишува нови студенти. Исто така, од оваа академска година се воведува и настава на англиски јазик на Факултетот за информатика, а дел од дисперзираните студии УГД си ги повлече назад во Штип.